Приказни по телефон. Си бил едно време еден сметководител по име Бјанки од Варезе. Тој си го вадел лебот како трговски патник и шест дена во неделата ја крстосувал цела Италија, на исток, на запад, на југ, на север и по средината, продавајќи лекарства. Во неделата се враќал дома, а во понеделник наутро одново тргнувал на пат, но пред да тргне, неговото девојче му велело: „Не заборавај, татко, секоја вечер сакам по една приказна.“ Да, зашто тоа девојче не можело да заспие без приказна, а мајка ѝ веќе по три пати ги раскажувала сите приказни што ги знаела. И затоа, каде и да се наоѓал, точно во 9 часот сметководителот Бјанки барал преку телефон да го поврзат со Варезе и раскажувал приказни на својата ќерка. Оваа книга ги содржи приказните на сметководителот Бјанки. Ќе видите дека сите тие се кратки, па сметководителот од сопствениот џеб ги плаќал разговорите и не можел да си дозволи да води долги разговори. Само кога трговијата му одела, тој си дозволувал да ја зголеми дозата. Ми рекоа, кога господин Бјанки го барал Варезе, госпоѓицата од централата ги прекинувала сите разговори за да ги слушаат неговите приказни. Ами зошто не? Некои се навистина мошне убави.